Во автомобилскиот свет малку кој може да се споредува со конзервативната британска марка Морган, позната по рачно производство на возила со техники од пред Втората светска војна. Тие пред некоја година сепак преминаа од дрвени на алуминиумски конструкции, а сега решија да скокнат во иднината и подготвија електричен прототип. Настанат е на основа на моделот Супер 3 со дизајн во традиционалниот дух на марката. Електромоторот со 134 коњски сили се наоѓа во тунелот за трансмисија и го задржува задното единечно тркало, додека батериите се сместени во предниот дел во просторот за моторот. Имаат капацитет од 33 киловат часа, а и се очекува да обезбедат автономија од околу 240 километри. Високата ефикасност е постигната со малата тежина од само 700 килограми и унапредената аеродинамика, за колку најдобро кажува коефициентот на отпорот на воздухот, кој е намален на 0,42 од 0,65 колку што изнесува кај бензинскиот модел. Од техничка страна, корекции се направени на подвозјето, а внатре е ставена нова инструмент табла. Британците уште додаваат дека динамиката на возење ќе биде задржана на ниво на класичните нивни автомобили. Морган нема планови за конкретно производство на овој модел, туку тој во наредните две години ќе служи како тест полигон за испитување на електричните технологии. Компанијата годишно произведува помеѓу 400 и 600 возила, за кои купувачите чекаат и по повеќе од шест месеци од нивната нарачка. Идеја за производство електричен модел има уште во 2018 година, кога представија концепт со провокативен дизајн, но не можеа да ги реализираат плановите заради проблеми со добавувачите. Затоа сега целата погонска група е развиена со сопствени сили и знаења.